На овој фудбалски стадион овде во Кратово, ова што е позади мене, на 9 март 1999 година се одигра највозбудливиот, најинтересниот натпревар воопшто од осамостојувањето на македонскиот фудбал. Игра Силекс и Вардар. Се заборавам, како не? Не, добро е. 1990 година на страниците на дневниот спортски весник Скок остана насловот „Англиски фудбал во Кратово“. Таква утакмица у Кратово не е одиграна. Да. Четвртиот гол го дава Драган Иванов Дачо, Штипјанецот. Штипјанец, да. Влегува во игра и дава гол. Дава гол, Драган Иванов. Ќе имате прилика во специјално подготвената емисија на продукција Скок да видите дел од ова, дел од она што екипата на Скок, Мијалче Доргутов и Томислав Димовски, бучки фоторепортер, предводени и возени од официјалниот службен шофер Сретен Стојановски Сречко, тимот